Хуморот и сатирата од театарската сцена во Виница се префрлија во средношколските клупи. Во опуштена и лежерна атмосфера, исполнета со смеа и забава, учениците од Средното општинско училиште „Ванчо Прке“ денеска учеа како од обична случка можат да направат интересна хумореска, сатирична приказна или да иницираат идеја за театарска претстава. Со помош на режисерот Саша Нацевски, часовите по македонски јазик неделава се преточени во театарски сцени во кои учениците ги менуваат своите улоги. Оваа работилница беше насловена како запознавање со хуморот и сатирата. Од страна на организаторот на фестивалот „In Vinica Veritas“, Домот на културата „Тошо Арсов“, бев поканет да одржам предавања за средношколците, што значи хумор, сатира, да ги анимираме средношколците, да ги запознаеме и да им покажеме неколку вежби да видат колку е лесно и едноставно да се концепира една хумореска, сатирична приказна. Сега за сега, мислам дека учениците делуваат мошне расположени и ќе се обидеме некако да анимираме идни актери за културната програма на фестивалот, ни изјави режисерот Нацевски. Инаку, Саша Нацевски како режисер веќе работеше два театарски проекта во Виница со дел од средношколците, членови на драмското студио, но потрагата по нови таленти не смее да застане, истакнува тој. Фестивалот на хумор и сатира „In Vinica Veritas“ вечерва продолжува со нова театарска претстава под наслов „Спанак со пржени компири“ на Театарот од Велес во режија на Ненад Витанов.